15. Добро. Еве, бе, и ова ти е добро. Ете, ова ти е добро. Ова така. Е, ова само не ти чини. Кое? Интер Удинезе. Кец 0 си стаила фикс. Абе, не ме заебавај, бе. Па те заебавам, и тоа ти е добро, бе, све ти е така, малку да те ораспологам. Па дај малце, дигни се, што е ова супресија? Дај малце. Па не можам, бе, не можам, ти кажав и прошли пат, тоа резултати, бе, да не ти се грешка нешто. Абе, де се грешка, ја гледам дека имаш ти супресија. Абе, не ме бива, бе, брат. Ај, дораскажи го. Не ме, шо да ти го дораскажам? Не можам, ти кажав, шо да ти кажам, кој крај ме мучи тој сон, више со месеци, не знам и ја шо да правам више. И онака едвај заспивам и ќе заспивам пола сат и ќе цело време ги сањам тие глупости и се будам без веза и. Е, па те гледам дека си у супресија цело време си, ама дај да видиме шо. Дај докажи го тоа шо сањаш. Па не можам, ја ќе легнам, се мачам 2-3 сата, лежам, гледам телевизија, гледам и таман ќе задремам и одма ми се појавува она као на планина се дешава. Е, сега сежам, е. Не можам да. И хотел, убав хотел на планинава. И ја у хотелов сам, луѓе вака и некое првенство у пикадо се одржува таму. И ја такмичар. Добро. И се такмичиме у пикадо и ја освајам прво место. Златна медаља. Тоа почиње убаво сонов, сега си викам, ај, нешто и пази што се дешава тука. Значи, две девојки делат второ место. Две сребрени медаљи дават, јас земам златна медаља и таман тргам на кај рецепција. Идам да си го земам клучот од соба. Идам, као што идам на кај рецепција и ми улетува една девојка од тие двете и ми вика: „Дечко, извини, молим те“, вика, „дали сакаш да ни ги причуваш медаљите?“ И ми ги дава медаљите и у тој момент ми се дешава бум у глава тука и се, е, сега сежам. Е, сега веќе као прут вака се тресам. И се будам со три медаљи, батка. Ја не можам да ги најдам девојките, да им ги вратам. Се секоја вечер, бе, не знаеш, кома. Ао, па тебе ти треба совршен мир. Ти си за никаде. Мир, а? Сега совршен мир ти треба и сега да не се возбудам, така, ќе ти препишам се од овие што се апчињата за смирување. Е, овие, Батка, бе, џабе, бе, три пати на ден. Абе, џабе ми ги даваш овие. Абе, де, џабе, овие се апчиња за смирување, три пати на ден ќе ги даваш на жена ти. Ќе бидеш као пиц-пец. Ајде. Ајде и викни тој другиот што е со спортска нека. К15!